Syna i Svätý Duch. Amen. Возлюбленные братья и сестры, Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! И радость его несе. Я донесе радость, что денеска я имаше. 38 години болниот човек од бањата Силуан. Во неа, како што чухме од денешното евангелско четиво, се собирале огромен број на луѓе болни од најразлични болести. И тој собир, тоа собрание на болни, се случувало еднаш во годината, во денот кога ангел Господен слегувал и ги раздвижувал водите на бања. Оној кој што прв ке влезел во тие води, оздравувал од која болест и да болел. Главниот евангелски јунак од денешното евангелско четиво 38 години доаѓал во Силоамската бања и никако да успее да влезе во низините раздвижени од ангелот води. Бидејќи секогаш некој посилен и поподвижен од него, влегувал попрво од него. Знаејќи го тоа, откако Христос влезе во истата бања, се упати право кон тој чудесен човек, и го прашал Христос, дали сака да оздрави. А тој, откако потврдил дека сака, му ја кажа сета историја за себе, како тој 38 години доаѓа трпеливо во бањата, ама од причините за кои што рековме не може. Не му седава да влезе во водите. Христос само му заповеда да стане, да го земе одарот свој и да си оди дома. И овој наш чудесен јунак од денешното свето евангелие послушно станал, го зел одарот свој и тргнал на кај дома. Но старозаветните свештеници, кои што служеле во бањата, слепи од завист кон она што Христос го направи, зарад неможноста, исто како тоа и тие да го направа цели 38 години, се исполнија со завист кон Христа Господа и го искара исцелениот зошто носи одар во саботен ден. Тие не го знаја или се правеа дека не знаа тоа што во една друга прилика Христос ни кажа дека не е човекот создаден за саботата, туку саботата е создадена за човек. И потоа се интересирале за човекот што го излечил. А болниот, исцелениот болен,
им кажа дека не го знае, бидејќи исцелителот и не се потрудил да му се открие себе си, само го изрекол и си замина, се оддалече. Откако заврши тој дијалог помеѓу исцелениот со представниците на Старозаветната синагога, повторно Христос се појави, му пристапи и му каже: «Сега си здрав, оди си дома и не греши повеќе, за да не ти се случи нешто полошо, по што ти беше случено». Секој збор Христов упатен кон кој било човек е збор упатен до сите луѓе, до секој човек. Па и овие зборови што денеска ги чувме од Светото Евангелие се однесуваат на нас. Современата психологија, психијатрија, посебно модерната социологија се бави со проблемот успешно решен од исцелениот старец. Во што е проблемот на човекот? Во, кој е најголемиот проблем на човекот на сите времења? Избрзувањето. Сега или никогаш. А нашиот евангелски јунак имал невидено трпение. 38 години го чекал денот кога Христос ќе му пристапи. И не е роптал, не се бунел, не мрморел. Туку скрушен, смирен, кротко, го чекал денот на својто излекување. Истиот овој чудесен евангелски јунак употреби уште едно спасително средство, за кое што големиот Солженицин зборува. Советувајќи му на модерниот човек да го примени како најефикасно евангелско средство за неговото спасение. Само ограничување. Да се запре незапирливата алчност во човек. Да се сведе човекот на ниво и до мерата на своите вистински потреби. И ништо што излегува надвор од тие рамки да не го интересира, бидејќи тоа што излегува надвор од рамките на единственото по потреба, не ни припаѓа нам, туку на некој друг, кому го одземаме за да станеме помокни, посилни, побогати, иако за тоа се нема вистинска потреба. Еве денешното евангелско четиво на кој начин не соочува суштинските проблеми на човекот денес, но не со јазикот на констатацијата, туку нудејќи вистински излез од навиду безизлезните ситуации во кој што се наоѓа човештвото, страдајќи од избрзувањето да се дојде најчесто по секоја цена до решението што човекот сам без Бога го смислува во својата глава, страдаат милиони луѓе, цели народи и држави. Кога би го примениле принципот на денес читаното евангелско четиво,
во трпение, во кротост, во безпоговорна доброволна послушност кон Бога, светот би го сменил својот лик. А неговите есхатолошки перспективи, за кои што е создаден и човекот и светот, ќе се отворат ширу за низнив да помине човекот кој што лута како аргентински десперадос низ времето и просторот на овој свети век, губејќи ја смислата на животот. Затоа, најмили мои, денешното свето Евангелие ни е толку драго, силно, ги потресува самите темели на нашето битие и не соочува со несмртната иднина, доколку успееме, како светиот од Евангелието, да влеземе низ дверите на вечноста во вечниот и несмртен град Ерусалим, со кого што управува несмртниот градоначалник Исус Христос. Амин. Амин. За многу години.